Нема кој не ги знае. И секому согласно вкусот ја консумираат на два начини. Или свежа, или во вид на сладко или мармалад. Смоквите се еден од препознатливите овошја од ова поднебје. Сладко и мармалад. Праве се сладко. Сладко, највише сладко прат од смоквите. Мармалад, сладко тоа прат. Сладко, шо друго? Лесно е да се јадат, но подготовката на сладко и мармалад не е лесна работа. Едногласни се домакинките, бидеки зависи од... Зависи од оген, зависи од големина, масраф. Ги има и оние кои не губат време во подготовка, но сакаат да ги јадат на готово. Ни правам, ни знам. А јадеш? Ако има готово, па апнам си некада ако има. Какви? Секакви. Земјоделците се едногласни во оценката пак, дека навој дом лесно за одржување, но не е така. Струмичките земјоделци вака објаснуваат како е да се одгледуваат смокви. Смоквата, вниманието си го бара. Па се бара, как не се бара? Например, треба да речеш, треба да чистиш, треба да е па и наводнуване сака. Дали сте знаеле дека древните олимпици јаделе смокви за зголемување на нивната атлетска моќ? Пророкот Мухамед, наводно, ја идентификувал смоквата како единствен плод што најмногу би сакал да го види во рајот. Дрво на смокви се појавува постојано и во Стариот и во Новиот Завет на Библијата. Според некои научници, забранетиот плод што ја зела Ева било токму смоквата, а не јаболко, додека низините листови била првобитната облека на Адам и Ева. За историјата на смоквата во друга прилика. Во меѓувреме, еви ги цените на делот производите во 13 часот од тезгите на Штипскиот градски пазар. Компир 35 денари за килограм, лубеница 10, диња 20, домати 50, краставици 40, банани 60, јаболка 40, праски 50, зелка 50 и пипер 60 денари за килограм.